што ни гледачи, добро утро. Уште еднаш за сите вас кои сега се вклучувате на каналот на К3 телевизија. Ова е вториот дел од утринското издание Нов ден. А ова издание денеска го започнуваме, не секогаш ми е драго, кога започнуваме така, значи со музика. И уште подруго кога во прашање се млади луѓе кои што се занимаваат со музика. Таков е случајот и денеска. А мојот денешен гостин е Александар Богдановски. Добро утро. Добро утро. Како си, Александар? Одлично. Со оглед на тоа што малку ни е ладничко, со оглед на тоа што ни доаѓа зимата, како се чувствуваш? Супер, да. Си отиде зимата, доаѓа пролета, ама нали секогаш во овој период знае да биде, да не изненади. Да, доаѓа пролета на свој начин, нели на ваков начин, студен. А чекаме Великден, се радуваме на овој Великден, нели еден од најубавите наши празници, ама некако студено. Да. Добри, јас се радувам дека го спомена времето, се надам дека времето нема, не остава негативен ефект врз твоето расположение. Па не, ја видите, дојдов кај вас со нови работи. Си стигна на време, си стигна како што е редот. Со убава енергија, да. Така. Она што јас сакам да разговараме први денес, како слушат, ако започнеме разговорот, нашата тема ќе биде слушат с промоција на твојот нов сингл, но затоа потоа. А сакам да се запознаеме со Александар. Да ни кажеш кој е Александар. А вака, освен музичкото образование, нели музичкиот дел кој што вложуваш во себе како музичар, ме интересира кој беше оној престуден момент за да започнеш да се занимаваш со музика, со овој тип на музика. Интересно прашање, секогаш ми прашуваат. Одговорот не е едноставен. Верувам. Не знам, музиката секогаш била во мене. Тоа не може ќе станеш еден и кажеш, аха, значи добро, јас сега со музика ќе се бавам. Значи од мал слушаш, видиш дека тоа е нешто што те исполнува, дали како изведувач, дали како композитор или како пејач, како било што слушаш и се наоѓаш во тоа. И малку по малку, нели, моите дома се не се музички образовани, ама има тенденции кон музиката. Така да кога го претпоставам осетиле тоа кај мене уште од малино, се пробале да го негуваат. Ме запишуваат во нижето музичко училиште во Куманово, таму започнува се. Тука оди приказната. Инструменти, се тоа кога се запознаеш со цел тој свет, со класичната музика, со музичари, со целиот свет на музиката, ти се отвара баш онака широк поглед и сваќаш дека да, јас ова можам да го правам целиот свој живот, тоа да ми биде нели вокација, кариера. Така. А дали се сеќаваш на твојот прв настап како музичар? Тоа, па претпоставувам тоа треба да е некој од тие што е знам ревијални настапи во нижето музичко училиште, или таму секоја година да, има годишни уште концерти како дете, така како деца имаме годишни концерти чисто се покажале што се сработило. Да. Мислам дека тоа е еден од првите. А вака поголем настап е на времето во Куманово имаше детски фестивал Распејано детство секоја година ревијално се одржуваше. Јас учествував на еден од тие фестивали. Мислам дека кога бев трето или четврто деление. Тоа е прв поголем настап во концертна сала со поголема публика, така да тоа е можеби првиот што го паметам вака и на кој се радо се сеќавам. Она што јас го видов е еден твој настап со Слађан Станишковски. Така, да. Значи тоа беше една интересна изведба, значи тоа е спот кој што стално ни се врти на нашата телевизија. Интересен е во многу нешта, во многу работи. Први, начинот на изведба, твојот начин на изведба, кој е уникатен по многу нешто. А начинот на комплетниот спот, значи креацијата на спотот е невообичаена, со оглед на тоа што станува збор за етно музика, нели, стара македонска музика. Твојата изведба, како се вклопуваш во тој правец, оглед на тоа што тоа не ти е твојот дел, да кажеме, на работа? Ајде да не сториш мамо, песната се вика. Со Слађан се запознавме случајно преку пријатели. Тоа е, нели, кој го познаваат, луѓето знаат дека тој е голем љубител и познавач на етно музиката. Јас, иако, нели, класично образован музичар во тоа што во главно го исполнувам и го почитувам, го ми е музички правец во животот, е, повеќе се води кон модерната музика, но она што е вистинска етно музика, значи она наше старо етно, посебно музиката од овој дел, Кумановско-Кратовскиот дел, тој мелос ми е посебно интересен. Се најдовме на иста време од Слаѓан,
неколку песнички така си. Разменивме идеи што би можеле да обработиме, затоа што тој е голем мајстор на кавалот, нели? Што можевме да обработиме? Песнава беше баш една од тие и почнавме ние сработиме, имаме сработено неколку песни, но оваа некако е аранжманот најдобро излезе, тоа посебно некако му легна. Излезе преубав проект кој завршивме песната. Рековме зошто не испод да пробаме. Так. Направивме преубаво видео. Беше снимен 2014-та, мислам, околу новата година, 2019-та, така нешто. Видеото излезе прекрасно, беше многу добро прифатено од публиката, направивме убава промоција. Така да, јас сум презадоволен од таа сработка. Да. Убаво, убаво како проектче, како слика, како спотче, така скоцкано, прекрасно изгледа. Да, и самиот спомнавте, значи самиот стил на тој проект, на таа песна. Значи пробавме да направиме нешто што е надвор од оние стандардни рамки или норми на сваќање за народната музика. Значи сакаме да направиме таков етнонароден мелос со некаков помодерен аранжман, значи со употреба на електронска музика, електронска позадина, имаше модерни елементи, така да, да. Мислам, целата таа спојка, иако не, малку е опасно да се движите во тие води и да си земате таква дозвола, нели, да опасно храброст, да се метнуваат секакви работи. Так. Да. Значи тоа е исконно на старо наше македонско, и ако пробате премногу да се играте со тоа, може да го расипате. Али нели со така со паметна работа, со убаво дозирање и за преуг. Со вкус. Така, вкусно е направено. Рече, пренасочен си кон класичната музика. Да, значи јас сум класично образован музичар. Да. Но некако те привлекува модерната музика, така? Да. Што подразбираш под модерна музика? Што во денешно време е модерна музика? Вага, значи јас, како што реков, класично образован музичар, почнав со класично соло пење, но подоцна во за време на факултетските студии се преориентирав на модерно и џез пење. Значи, она што денес представува модерно пење, освен или мејнстримот, она поп музиката, или сега има многу правци. Значи, секој нешто што ќе измисли ново се води како правец, наводно, во музиката, така да тоа е многу широк поем да зборуваме што се представува модерна музика, но нели се она што не е народно, што не спаѓа под водите на класичното образование, класично пење. Дури народното, модерното народно денеска е модерно пење, модерна музика. А твојот правец како се вика? Твојата модерна музика? Значи, на страна од образованието, значи, тоа би бил некаков рок. Модерен, електроника, рок, повеќе во тој правец. Значи, оно што јас го работам денес и тимот на луѓе со кои работам, сакаме да направиме нешто оригинално, нешто посвежо. Многу е тешко да измислиш нешто ново денеска, затоа што е... Се има, така. Ама некаква свежина во оно што го работиш, дали е тоа со микс на жанрови, со некаква електроника, со рок, дури кој ќе метнеш етно елементи, тоа може да звучи интересно. Ама да, се трудиш она што ти лежи, како, нели, како менталитет, како темперамент, и тоа да како е класичен музичар може да влезе во, да кажеме, тој електронскиот свет, да стави, со оглед на тоа што си млад, верува, младоста си го прави она своето, нели, сакаат младите да бидат уникатни во некои многу работи. Не знам, колку знаете, ама електронската музика и електронските музичари, диджеите, во главно, најголем дел од нив излегуваат од класичната музика, тие се од класичното образование, да. Тоа е интересно. Интересно и... А со оглед на тоа што, нели, кога веќе диджеите ке има настап, да кажеме, на одреден диджеј во одреден објект, и некако, ако не се запознае со многу работи, подобро диджејот, што може да ни направи? Например, ке направи некоја свирка електронска музика, значи некако не се сваќа сериозно таа музика, додека кога би знаеле дека стои класично образование под музичарот, некако, постои верување кај луѓето дека доколку постои образование, нели, за класичен музичар со академија, со факултет, некако многу по-друго гледаат луѓето. Значи, класичните музичари треба да имаат концерти во одредени сали, нели, и тоа да бидне со 2-3 инструменти, тоа е класична музика. Тоа е правец кој што се негува, бидејќи тоа го работат тие музичари. На сосема друг терен, како да кажеме диджеј, е тоа веќе не е тоа. Има некој чудно гледање на работите. Па добро, некој би рекол, нели, измрдување од темата, од основното за кој си образуван, мада е многу битно, тоа може само да помогне.
ако некој од класичната музика. На кој начин да кажеме со електронската музика или да кажеме тој диџеј? Може да го покаже своето образование што го научил на таков начин. Па тоа е, да, не може така црно-бело, нели? Тоа не може да пренесе партитура од Бах во електронско дело. Така да? Ама она што го научил за музиката како форма, како структура, може многу да му помогне во пренесување на таа. Електрониката си има, нели, своји моменти, своји убавина и таа носи, иако е, нели, не може да се споредува во корените со класичната музика, ама и таа си има своји основоположници, луѓе кои поставили како треба да изгледа, како треба да звучи основно електронско дело, таму се оформија, не знам, многу правци во електрониката, ама си носи своје. Битно е, значи кога има некој со таква основа, мада и самите спомнавте, нели, луѓето поинаку гледат кога има образование, наводно некаква подлога на сето, тоа не мора да значи. Најголем дел од класичните музичари си остануваат во класичната музика, не секој има инклинација да работи нешто друго освен, нели, класичната музика, ама оние што ќе секој што не значи дека секој што отишол да се образува на полето на класичната музика сака да стане класичен музичар. Едноставно сака да ги прошири своите познавања во музиката. И на самите музички академии, посебно денеска, се повеќе и на нашата музичка академија во Скопје сега отвореа модерни правци, имате джез, има поп пеење на музичка академија. Така. Значи, самите академии пробуваат, нели, да се реформираат, да бидат во тек со времето и отвараат цели правци и сектори за образување на модерни музичари. Така. Добро, јас тука предлагам да го видиме твојот спот, најновиот, доколку е подготвен. Значи, денеска правиме промоција на новиот сингл на Александр Богдановски во Вечноста беше наследен, така? Ајте да видиме и ова што има ново.
се враќаме повторно во студиото. Мој денешен гост е на Александар Богдановски, а ова што го видовме сега е неговиот најнов спот, поточно сингл Во вечноста. Необично интересно, со оглед на тоа што електрониката на еден специфичен начин е вметната, а со боите на гласот, твоите гласовни можности доаѓаат до израз на еден многу интересен, невообичаен начин. Значи, тоа е тоа твојот правец. Да, тоа е нешто што понатаму би сакал да биде, нали, како мој знак, музика која се работа. Така. Ајде сега првим кажи ми кој стои позади спотот и позади се во ова остварување музичко комплетно. Значи, песната е авторско дело на грчки композитор Анастасиос Папанастасиу. Беше снимена во музичко студио Немезис во Кавала, Грција, со грчки инструменталисти, грчки изведувачи. Текстот е на македонски текстописец Светлана Антевска. Се пронајдовме и со композиторот, и со текстописецот. Имаме, значи, веќе неколку проекти сработено. Ова е првото нешто го презентираме, првото, првиот сингл. Летово се планираме уште неколку дела да бидат промовирани. Но, нели, во вечноста песната беше сработена во Грција, комплетно снимена таму. Спотот, најголемиот дел на кадрите се од Куманово, продукција на ТВ Плюс, значи режија и сценарио на Иван Аткинс, камермани и корекција на боја, тоа е Александар Гелевски и Предар Поповски. Спотот кој што видевте е доста модерен. Да. Пробавме да донесеме некакви нови идеи, нешто што обично не се работи кај нас. Да. Нели, да може да ја подржи песната, затоа што песната е, како што спомнавте, нели, рок, со електронски примеси, со модерна продукција, модерен аранжман, некак нешто по-различно, по-свежо, така да испотот сакаме да, нели, да се подигне на тоа. Интересен, невообичен, уникатен. А, но, а веќе спонтано и така ни доаѓаат, нели, на муабет парите. Значи, ова не е комерцијален тип на музика, со оглед на тоа не може да се настави во кафејана и да ти става 200 евра, 100 евра пари од песната. Значи, а не може да се живее на нашите простори од ваков тип на музика, со оглед на тоа што колку и да сакаме да имаме секој сите ние посебен вкус на слушање на музика, можеме тоа да го работиме, но по дома или некаде во некои наши приватни објекти да си го негуваме стилот кој што сакаме да го слушаме. Но доколку излеземе во рестораните, во кафеаните, во било каков објект, значи принудени сме да слушаме она што сите го слушаат. Така да, таков тип на музика се продава, значи комерцијалните, дали тоа е урбан фолк, веќе тоа е најновиот назив, некако турбо го исфрлија од употреба. Сега е урбан. Не знам зошто е сега урбан. Да, не знам. Али добро, веројатно да се промени називот, да помислиме дека тоа е некој нов правец. Многу е тешко да се живее со оглед на тоа што си музичар и професионален, и веќе и вокацијата и професијата веќе во животот ќе ти биде тоа, значи си се нашел во тој правец. Како мислиш да живееш со оваа музика? Со што мислиш да се занимаваш конкретно? Со тоа што и композитор си, нели, и музичар? Значи, во сите можни аспекти што се однесува до творење на едно дело, ти имаш многу повеќе улоги, обликување и стварање на музичкото дело и изведбата како вокал, солист, мислам, со тоа е вокал. Така да, класиката како образование ти стои. Значи, во твојот пример, класичното образование ти стои како подлога, значи поддршка, ти си образован музичар. А не одиш на класичниот начин на музика, значи, а кој инструмент свириш? Пеење и клавир. Пеење и клавир, ете така. Значи, клавир и пеење, да, држи и стои како класично образование. Но некако клавирот, јас ова што го разговараме, не го гледам како она со што ти ќе се занимаваш. Премногу ти е статично некако, нели? Па добро, да, и вржено, но тоа да, стои, може да се убаци во некој момент што се однесува до твоите спотови, да кажеме, или нешто што би влегло во твојата визуализација за одреден спот. Но што мислиш во животот? Има голема вистина во тоа, да, за жал. Значи, многу е тешко во Македонија да видиш само музичар. Тоа е навистина тешко, затоа што, освен ако не, како се вика, не знам, слушнав интересни изрази денеска, музиката и музичарите се следуваат, нели, на матене шалтерски работници, затоа што ги отидеш во кафејано, како што спомнавте, и примаш нарачки. Тоа
според мене не е музика, иако секоја чест и почест на изведувачите, на пејачите, на инструменталистите кои нели се определиле да вршат таква услуга. Музиката, да бидеш вистински музичар денеска во Македонија, е многу тешко да живееш само од тоа. Тоа се можда многу малбројни луѓе кои успеа да го направат тоа. Јас моментално нели музиката ми е главен фокус, работам само со музиката, немам никаква друга странична работа. До кога ќе остане така и дали музиката ќе успее? Ќе осетиш веројатно самиот. Да, кога ќе дојде моментот да мора нешто на страна да се работи. Знам, за жал не се не гледам напред на тоа време. Затоа што кога си музичар, кога главниот фокус ти е музиката, треба да остане фокусот тука. Уметниците влегуваат во нивниот свет и ништо повеќе не ги интересира. Како класичен музичар, ако се определиш да работиш на полето на класичната музика, дали тоа значи дека ќе си солист во опера, дали ќе работиш во филхармонија, дали ќе бидеш во оперскиот хор или сепак ќе бидеш во музиката. Значи да, баш така. Да. Постојано и работата ти се сведува на тоа, нонстоп си во тоа, живееш, работиш со музика. Кога не работиш на тоа поле, малце е тешко. За среќа јас моментално дали работам само со музиката, доколку ќе остане така, не знам. Се уште си млад, се уште си на факултетот, нели? Така. Така да, уште колку имаш до крајот отприлика? Уште многу малце. Четврта година абсолвирам. Да. Добро, така да крајот ти е блиску, значи ќе треба да си го планираш она што после тоа. Интересно е, убаво е кога младите луѓе се образуваат, а многу е тешко посебно во денешно време да ја работиш работата што ја сакаш. Значи тоа е не знам, многу малку луѓе има таква можност. Тоа што го сакаш, се образуваш и го работиш токму тоа. А од друга страна, максимумот се дава тука, се вложува, знаеш и самиот по себе. Нели, кога музиката ти лежи, кога те носи музиката, во све гледаш музика, да кажеме, и на кој начин да ја обоиш, да ја најдеш, да ја направиш, да ја створиш. Значи се кроз она уметничко кој сепак нели уметниците се изразуваат кроз пишан збор, музика, слика, црта. И многу е убаво кога можеш, кога ќе ти дозволи некој и ќе ти ги расшири раците и ќе ти каже: "Еве, ти можеш да створиш, ти можеш да креираш." Прекрасно е. Кога еден млад човек може да си го дозволи тоа. Жалосно е што на нашите простори ги немаме тие можности. Најчесто музичарите, да кажеме еве од нашите простори, српските простори, работат во музиката со оглед на тоа што се професори по музика во одредени школи, училишта, се занимаваат со некоја музика, но пак си творат, пак креираат, пак прават она што го прават. Ме интересира, со оглед на тоа пак ќе кажам што си млад човек, каде одат младите во тој правец? Младите ми се некако измешани што се однесуваат до музиката. Постои некој одреден правец на млади луѓе, кои, нели, постојат одредени локали каде се слуша таа и таа музика, нема ова и она музика, но некако дали постои една чистка помеѓу младите кои сакаат здрава музика, да кажеме како здрав живот. Која музика провејува? Која музика е она што ги прави некако младите посебни? Дали не знам како ти објаснам, на пример, постојат живи, нели, свирките кои што настапи на одредени пејачи и ќе се забавуваат таа вече. Кој тип на музика се слуша? Темата е малку проблематична. Постојат вкусови, верувам, да. Да, да. Постојат вкусови, но вкусот, мерилата за вкусови во последно време се некако измрдени, бар од моја перспектива. Некако, барем јас приметувам дека фали шаренило. Јас, иако нели предпочитам квалитетна музика, она што според моите стандарди сваќања е квалитетна музика, сакам кога има различни субкултури во град, во државата. Но нели тука сме зборуваме за нашата средина, за Куманово. Фали шаренило. Значи, да, треба да има и луѓе кои сакаат и почитуваат и слушаат народна музика, и нека се и млади луѓе. Од рап до рок, до алтернативни, до електроника, до се. Значи, кога има повеќе субкултури, тоа допринесува на творење, на шареноликост во градот. За кај нас, барем кога јас приметувам, тоа фали. Нема младите во главно, сите се некако, па да кажеме, мејнстрим не, ама не знам дали тоа дека модерното општество, дали тоа што ни се презентира на медиумите, што е кога ќе отидеш во посебно во Куманово, во кафаните, во кафишите, иста музика таа е. Така.
се едно исто, барем жанровски е иста, значи нема многу одскачање од мейнстримот. Да. Не знам дали тоа значи, дали тоа е психолошки некаков момент, дека тоа што ти се презентира со време и навлегува во тебе и почнуваш да го живееш, предпоставам има вистини во тоа. Ама сликата денешна во Кумарово кај младите, како што спомнавте, е таа. Некако сите сме жртви на она што во музиката и во сите визуелни и аудио уметности што ни се презентира денеска. На она што ни е покажано преку медиумите, посебно преку социјалните мрежи денеска. Дека тоа е тоа што го живееме, го гледаме и го почитуваме на ова. Има млади луѓе, млади музичари кои што јас имав прилика да ми гостуваат. Значи, навистина квалитетни млади луѓе кои што излегуваат од наш град, кои што се држат до нивниот правец и се занимаваат со тип на класични музичари кои што се на факултет, како што е оперскиот пејач Дарко Тодоровски или Грговска Анастасија. Значи, луѓе кои се прекрасни, кои навистина се творат на нивен начин, кои се онака, што ми се допаѓа, пристојни млади луѓе. Некако сето тоа е поврзано и со начинот на живот, и со однесувањето, и со начинот на кој тип на музика ќе слушаат. Со тоа што не е ин денеска да се биде пристоен, културен и воспитан. Тоа воопшто не е ин. Тоа не е модерно, тоа не е тренд. Значи, тренд е сема нешто спротивно од сето тоа, нели да се оди по кафеен да се слуша таков тип на музика, и да се однесува некако, веројатно трендовски. И однесувањето, веројатно, и ја обликува таа личност кој тип на музика ќе слуша. Нели. Од друга страна, што сакам да прашам. Одредениот тип на музика некако си носи свој стајлинг. Нели, рокерите имаат таков некој стајлинг, некако слободен. Луѓето кои што слушаат, да кажем, оној хардкор, нели, во превод некој наш многу тежок, тврд во превод да преведам, буквално не може да се преведе буквално некој тежок рок, да кажеме. Металика. Значи, се тоа правци кои се вржани со стайлингот. Некако гардеробата ги отсликува. Зошто? Твоето мислење за тоа ме интересира. Музичките правци, да, тоа е, мислам, голем феномен. Нели секој музички правец си носи тоа животен стил? Зошто мислиш дека постои тоа? Дали одбележување или одвојување од масата да се издвои некој кој што прати таков тип на музика? Дали сака да се наметне со тоа? Нели визуелно да препознаете некој каков тип на музика слуша, па го препознаваме. Еве го рокерот, еве го метал, еве ова. Зошто? Кој е твојот стил? Дали да бидат препознаени, не знам, но нели секој музички стил си носи и животен стил, мата не, тука спаѓа нели гардеробата. Предпоставам дека тој стил, тој животен стил, тој стил на гардероба е адекватен на музиката која слушаат и се чувствуваат удобно во тој или сака да се идентификуваат со тоа. Предпоставам. Луѓето затоа од тука и тоа, нели? Не знам дали луѓето сакаат, нели, секој сака да биде допадлив, ама дека тоа им е првичната идеја да се поистоветува со тоа. Не мислам баш така, ама да. Значи рапот, рокот, тоа да, е животен стил. Да. Си носат, значи тој животен стил бара таква гардероба и кога ти се допаѓа таков стил на музика, таков стил на живот, тогаш е нели логично да сакаш така да се презентираш само. Но се случува еден друг правец. А друг еден момент кој што посебно основците, нели, кога влегуваат во пубертет, и сега го прифаќаат начинот на облекување на раперите, нели, со фармерките, и го прифаќаат тој стил, а не слушаат таква музика. Значи, модата ја прифаќаат од раперите. Знаете што, мене секогаш кога ќе го видам оној момент на креативност кај младите луѓе, го почитувам. Без разлика, дали тоа ќе биде како што спомнавте, некаков метал, рок, животен стил, рап, било што и да, кога ќе видам креативност дека некој ќе седне и ќе размисли дека јас така сакам да се презентирам самиот себе си, тој момент го почитувам. Значи, не сакам луѓе кога ќе сака да се стопат со околината. Тука нема креативност, нема шаренило, досадно. Ајде сега, например, да не излезе дека коментираме некои стилови добри или лоши, ние ги коментираме, да даваме наши ставови, почитуваме секој начин на работа, но имаме право на мисли. Изведувачките на урбаниот фолк, нели се препознатливи? Да. Значи, дали може една пејачка, не зборуваме за квалитет и неквалитет, значи зборуваме за визуелниот ефект, стайлингот, да излезе таа пејачка на одреден тип на музика? Не личи.
не може. За жал, некако како стандард се наметна тоа дека да настапуваш на таква сцена или на таков медиум да пренесуваш ова, дека бара одреден тип на гардероба посебно, кај нели турбо или урбаниот фолк, да. Поново. За жал, така е. Се наметна стандард дека мора одреден тип да имаш, таква форма. Да. Добро, ајде колку е, имаме уште време. Ајде да го видиме спотот со Слађен Станишевски, она што го говоревме пред малку, а после тоа пак ќе продолжиме. Thank you.
си я, мамо, глава от юнака. Глава дали чеше, мамо, на моето братче. Се враќаме повторно во студиото и имаме уште 10 минути до крајот на денешното издание. Александар, она што ме интересира твоето гледање на работите на денешната состојба за класичната музика. Интересно е што имаме многу убави објекти, да кажем, еве по Скопје. Се она што се однесува до концертните зали, до операта, до театарот и така натаму. Има услови каде што може да се следи класичната музика со изведба на одредени инструменти, со изведба на нели придружни вокали, една класична изведба. Да кажеме виолина, клавир и одредени инструменти кои спаѓаат во класичната музика. Значи постојат услови за квалитетна изведба, постојат изведувачи, но колку младите се трудат да ја следат таа музика. А секогаш се сеќавам со оперскиот пејач нашиот Дарко, го разговарав исто тоа. А и неговото мислење ме интересираше, го искоментиравме тоа во тој дел. Дали е тренд да се прати таа класична музика со оглед на тоа што објектите се нови? Па, ајде да бидеме видени таму и таму и ќе одиме на класична свирка. Значи не настап, нема изведба. Се менува и терминологијата. Дали е зголемена сона, како и самиот што кажа, сакаш шаренило, да, сакаш разноликост, но дали младите се барат, се наоѓаат и се излекуваат от тоа шаренило, се препознаваат во класичните правци, или само трендовски некако доаѓа некој бран на слушање, со оглед на тоа што да кажеме на репертуарот на македонскиот опер и балет, ова не тлима тоа, тоа е тоа и тоа, и ајде ке го следим, и дали само трендовски имам? Дали имаш евиденција за зголеменост на младата публика, за намаленост или за трендовска посетеност? Вага, значи, во Македонија си јако имало почитувачи на класична музика. Тоа држи, на страна, да. Но, значи, да, говориме за младиот свет, за младите луки. Така, иако иницијално да, точно е дека може би трендовски, дали тоа се новите објекти или ете, затоа што имаме сега многу нови млади имиња во класичната музика, така, што не било секогаш случај. Ги препознава, сака да ги следат луѓето, трендот. Точно така, може би да, иницијално тука е, тоа е трендовски, но секогаш некој ќе се пронајде. Од таа група, дали 20, дали 30% од луѓето, тоа значи. Да. Значи, класичната музика е мајка на музиката. Треба да се негува, треба што повеќе луѓе. Според мене, секое дете треба да се прати, барем во ниво музичко училиште, да стекне некакво основно музичко познавање за класичната музика и за музиката. Дали ќе се развие понатаму во љубов да се продолжи, тоа останува на таа индивиду. Многу е битно да се познава, затоа што е оплеменува, носи многу и работи со себе. Иако иницијално поттикот може би е трендовски, некои луѓе ќе се препознаат во неја, ќе пронајдат љубов, ќе пронајдат убави моменти таму и ќе станат со време вистински познавачи. А може би ќе заменат на некои концепти, но дома ќе слушаат сосема друг тип на музика, нели? Да, држи тоа. Значи тоа не е љубов, тоа е да проследиме настап на одредена особа која што е име и презиме во тој тип на музика, а дома ќе се пушти. Тоа, за тоа трендовство не е само во напор на музиката, тоа е во секој сегмент од животот, секогаш имало такви луѓе, мислам тоа, не знам, тоа некако
Па во ред држи тоа, но некако кога сме во светот на музиката, јас посебно кога ќе разговарам, сакам да бидам во тој свет, не сакам да шетам лево и десно, не сакам да се мешам во други работи, со оглед на тоа што навистина ќе отидеме во посебни правци кои ќе ни го изгубат она моментот убавиот, ако не повеќе можеме барем тука да си дадеме одушка и да разговараме за музиката и за убавото што музиката го предизвикува и за квалитетниот начин на живот што може да го направи музиката. Моето мислење е дека треба да бидеме вистински консел. Да. Пред се кон музиката, затоа што тоа е нешто нели што исполнува, племенува, таква функција, такво својство има музиката кон нас луѓето. Така. Ако ја сакаме класичната, да ја сакаме класичната музика, ако ја сакаме народната, да бидеме вистински љубители на народната музика. Значи, биди искрен вистински кон себе. Да не го правим, да не правиме нешто заради тренд или што е знам, заради витување и препознавање, тоа што нема вистина во тоа. Но не е вака, сигурна сум, направи се еден момент да кажеме. Како се чувствуваш да кажеме кога го слушаш Чајковски? Дома ќе си пуштиш Чајковски една изведба и следниот момент пушти, ајде да кажеме, Мили Китич. Што предизвикува тоа кај тебе, а што предизвикува ова? Значи, говориме за ете тој некој момент. Таков микс не знам, јас не можам да замислам. Епа, еве, не можам да замислам јас него. Ете, говориме, нели, како и Саме што рече, секој треба да се пронеде што го исполнува што. Како би може да исполнува? Ако се пронедеш таму, не може да се пронедеш и на вас, зашто тоа се диаметрално различни правци. Да. Тука нема, значи, тоа НЗС по тие две. Нема, никако. Значи, едното е лага. Баш за тоа зборам. Или ја сакај народната, не знам, може би некој имаат капацитет. Тоа не е народна музика. Да. Народна е преамбициозно нешто кога би се рекло за народна музика. Држи, затоа викам треба... Образување. Да. Образување да се образуваат уште од мали за да знаат да го препознаат квалитетот, за да знаат што е квалитетно, да се слуша каков тип на музика. Сите ние, значи независно од тоа каков тип на музика слушаме, кога ќе заминеме таму, ваму на прослави, на седенки, не може ако не слушаш таква музика. На прослави, на свадби, не може да не заигра. Значи тоа е редот и така е и така и ќе биде. Но некако кога сме самите со себе, кога се живееме во некој наш тип на некоја забава, во некој меѓупростор кога сме си сами, тога може да се дозволиме, тогаш може да бидеме свои. За таков и тој момент го говорам за младите луѓе, дали се трудат, дали сакаат да се пронајдат во некој свој правец, кој што не мора да е трендовски, а не знаеш дека трендот треба да ги обликува. Тоа едноставно ми беше и поентата на... Па да, би требало, мислам, како и се, нели, денеска во нашава социјала, тоа е проблематично прашање, затоа што тука има многу сегменти, тука се во прашање медиумите, затоа што тие се филтер на квалитет. Сакали или не да признаеме радијата, телевизиите, оно што се презентира на младите, тоа е филтер на некаков квалитет. Дали е за музиката, дали е за филмот. Ако имаш ти можност да видиш различни сегменти на творење, на креирање на различни музичари, тогаш ќе имаш и можност да стекнеш стил или љубов кон одреден стил. А ако се што се презентира денеска е некаков мейнстрим и оно што сите мислат дека се продава или е популарно, тогаш ти немаш можност и да видиш различност. За да нели се оствариш некако. Така да тоа е малку покомплексно прашање. Да, мислам дека секој нели човечка природа е да се истражуваш самиот себе си, посебно кај младите, тие го имаат тој нагон да се пронајдат, најчесто се пронаѓаат преку музиката, преку стилот. Така. Така да постои тој момент. Не е дека не, колку е вистински, тоа не знам, не можам да. Времето ќе си го покажи. Точно така. Кога ќе се доизгради младата особа во некоја зрелост, во некои зрели години кога ќе помине. И уште нешто сакате прашам. Личност која што има класично образование, нели? Настапуваш со твоето пијано, веројатно, некогаш си имал настап или ќе настапиш. Ваков некој правец негуваш, кој што го работиш со модернистички елементи, ме интересира дрес-кодот на твоите настапи. Значи, дрес-код постои во класичната музика, нели постојат варианти такви, вакви, онакви, но во последните десетина години почнува да се менува и тој стил. Значи, нема она класична варијанта, како некој мора да биде облечен, со оглед на тоа што музиката е класична, а класичниот дрес-код е сакоата и, да, не знам, кошулите и боите, ги поставиле веројатно некогаш и негде, дека така треба да биде. Со тек на време се менува, ми се допаѓа што се менува, класиката не губи. Велат она што класиката трае, класиката е вечна, да, музиката и дрес-кодот. Е, сега, каков е твојот начин? Па, да, спомнавте многу убав момент. Значи, да, постои промена и во класичната музика. Некако,
постои повеќе слобода кај луѓето, нали, да се изрази она лично чувство, она што лично јас го сваќам како стил. Затоа што и, нали, и гардеробата е израз личен. Да, што и говоревме ние... предно, да. Да. Значи, како и музиката таа може да се поистоветува со музиката и со тој животен стил, но не мора да значи. Значи, нели, во развиените, нема да биде развиените земји, каде што музичката продукција е од поголем замав, постојат стилисти, постојат луѓе кои стојат цели тимови покрај медиумските личности кои работат на тоа, или што е тренди, како треба да изгледа еден лик. Кај нас, за жал, тоа не е толку резино, но од друга страна нема да значи дека е баш за жал тоа, затоа што уште имаме нели слобода самите да се одлучуваме што и како. Не можам да дадам некаква дефиниција за тоа што јас го преферирам како стил, но сакам некаква слобода во израз, се трудам да следам она што е не тренд, а она што е во моментот интересно, популарно, некаква структура интересна. Со оглед на тоа, јас те најавив денеска Александар Богдановски, значи музичар, нижо средно факултетско образование, европејски студии и така натаму. Па не видов дека дојде во сако, во црно-бела варијанта, во дрескот, кој што пластичен музичар мора така да изгледа. Баш така, баш не за може... таа слобода изборува. Да, не може никој да препозна од страна дека Александар оде на музичка академија, тој свири на пијано, значи нема таа препознатливост. Е, ми се допаѓа за тоа Шаремиле разговара. Да. Значи, медиумот си носи своја, која ќе застанете на сцена, кој имате мајски оперски вечери, не мора да е тоа постава на опера. Така. Кој имате, значи, со камерен оркестар некаква изводба, не можете да си земете таква слобода, да дојдете во фармерки и воште. Значи, медиумот, сцената, таа си носи своја, си бара. Да. Одреден стил, постои тука слобода, но не во толку голема мера. Мислам дека треба луѓето да си дадат слобода, да си имат некаков слобода, да поработат на себе, да она што име како израз, како идеја тоа, да го изнесат тоа, да го живеат само така. Мислам дека само така можеме да бидеме среќни. Ако пратиме некаков тренд или некаква линија, тогаш што мислам што останува од нас. Од друга страна, исто значи дека не губи класичната музика со тоа што некој е неозбилно облечен. Ако е изведувач на одреден инструмент или одреден настап, не губи со оглед на тоа што прекрасни концертни изданија или вокални изведувачи што имам гледано, да кажеме што пратев на телевизија, прекрасни изведби има кои изгледа толку слободно, толку убаво облечени, класиката влегува уште повеќе, те тера да го гледаш и да го пратиш, значи ефектот визуелниот е многу многу интересен. Да. Посебно во класичната музика во последно време, па значи има обиди тоа да се популаризира, имате еден што е знам Максим Мрвица, така врхунски пианист кој настапува на светски сцени, а доаѓа баш рокерски. Дори прави обработки на модерни теми во класични аранжмани. Така да има тие. Се прави еден напор кој што ајде што ќе те натера да ја пратиш и да ја слушаш, а сакаш и да ја гледаш класичната музика. Не е само да се слуша, не само изведбата да се слуша, него наистина се прати да се гледа. Ајде сега што ќе биде, посебно тие некои моменти кои што се нови, кои што се невообичаени, а класиката си стои во позадина, она си како темел. Ние живееме во време кое е страшно визуелно. Да. Значи се мора да го видиме, така чувствуваме. Преку тоа сетило најчесто денес. Да. Се, значи тука е сухо, слушаме и се тоа, ама она што визуелно кога видиме посебно ме импресионира и бараме тука некаква што е за релација. Александар, час време помина нашиот разговор. Уште еднаш за крај да кажа. Што ќе ти се случува, што се планира, што треба да правиш? Значи моментално нели иницијално причината за овој мовет е промоцијата на Вечноста, синглот со видеозаписот, со таа екипа, со тој тим имаме сработено кој што спомена веќе неколку нови песни лето, интервали од 2-3 месеци ќе излегуваат сите, значи ќе има така малце погресни промоција на сите тие. Во кон крајот на годината имаме повторно неколку сесии закажани во студио, нов материјал да се спреми. За годинава сме покриени. Има материјали, ќе бидат презентирани, ќе дојдеме тука, ќе покажеме тука, на публиката. Да, ние ќе бидеме тука, ќе те следиме во чекор, да видиме што има ново и она што се нарекува атрактивно, интересно. И наистина, драги мои, треба да бидеме горди, што имаме наистина луѓе кои го обликуваат нашиот музички вкус. Млади луѓе кои држат до тоа и кои што се трудат навистина да се изфилтрира ова е некој како што медиумите нели
може да го направат, да се прочисти овој нашиот воздух од некои работи кои што си треба една таква чистка, да се пробистрат и освежат нашите вкусови, нашите гледања на одредените работи со оглед на тоа што имаме многу квалитетни луѓе и на тие квалитетни луѓе наистина треба да им се даде и подршка и ваков медиумски простор како што и ние го правиме. Александар, јас ти благодарам што ни одвои време да ни гостуваш. Сакам да ти ги честитам великденските празници, да си ги поминеш во убаво расположение, да си го, како и сите ние што знаеме, великденските празници не се најубави со драгите, со милите луѓе, со оние великденски обичаи кои сите ние си ги сакаме и си ги негуваме. И ти пожелувам да си продолжиш да си чекориш по оној пат кој што ти е засртан, а ние ќе бидеме тука само да те следиме и да сето тоа го пренесе. Уште еднаш, благодарам на честитките, на поканата и срекни празници и од мене за гледачите на вашите мисли. Благодарам. Поштовани гледачи, тоа беше Александар Богдановски, нашиот денешен гостин. А се надевам дека бевме доволно интересни, занимливи и атрактивни да ве задржиме до крај, доколку не бевте во можност да го следите ова денешно издание. Репризното оди утре во пополнените часови со почеток од 15 часот и 10 минути. А после репризното издание, после некој ден, емисијата ќе оди на YouTube каналот. До тогаш ви пожелувам, имајте убав и пријатен ден.